Универзитетското радио УГД ФМ и Универзитетската телевизија продолжуваат со представувањето на факултетите и академиите на Универзитетот Гоце Делчев во пресрет на уписите 2015-2016 со цел да ги доближиме студиските програми и можностите што ги нудат самите факултети и академии со студиските програми и насоките на заинтересираните средношколци кои што ќе препознаат својата иднина на Универзитетот Гоце Делчев. Денеска разговараме за факултетот за односно електротехничкиот факултет, чиито декан е професор доктор Татјана Атанасова Пачемска. Професорке, велат дека електротехничкиот факултет е од оние технички факултети, а важи мислењето во држава, за жал се уште, дека сите ги сакат обществените науки. Колку ова условно речено правило се потврдува или не се потврдува во случајот на вашиот факултет? Електротехничкиот факултет последните години континуирано го зголемува бројот на студенти и се надевам дека таа тенденција на зголемување на тој број ќе продолжи од проста причина што тоа е факултет кој што овозможува голема вработливост на завршените студенти. Потребите од стручњаци од областта на електротехниката и системите за автоматско управување е огромна, не само во нашиот регион и во нашата земја, меѓутоа и надвор од нашата земја. Така што овој факултет се надевам дека ќе биде еден од таргетираните факултети на идните студенти, особено на оние кои што сакаат да си обезбедат сигурна иднина, сигурна работа и можности за напредок во кариерата и добра заработувачка. Сепак тоа се професии кои што нудат можности за подобра заработувачка. Токму тоа аспект сака да ве прашам, дали практично се избрани насоки кои што се компатибилни со потребите во таа област во држава? Така е, на електротехничкиот факултет во овој момент постојат две студиски програми. Едната студиска програма е многу актуелна, особено со отварањето на индустријските зони и новите инвестиции кои што влегуваат во нашата држава. Тоа е студиската програма Системи за автоматско управување, каде што по проценка на Заводот за статистика, во следните 15 години секој дипломиран инженер ќе најде работа во новите инвестиции и секогаш кога доаѓаат на разговори во нашата држава, потенцијалните инвеститори прашуваат колкав е бројот на инженери што може државата да ги произведе за потребите на нивните објекти кои што ги градат овде и бизнисот кој што го развиваат. Јас се надевам дека во блиска иднина соработката со стопанството ќе биде уште поголема и ќе можеме да им излеземе во пресрет во флексибилноста на нашите студиски програми и вклучување на нивните потребни вештини во склоп на студиските програми, а од друга страна пак тие ќе ни помогнат во осовременувањето и опремувањето на лабораториите, можностите за пракса на студентите и во иднина нашите студенти, потенцијални инженери, ќе добијат што е можно по квалитетно образование. Втората насока, која што исто така е една од поатрактивните, е насоката обновливи извори на енергија, за која што пред неколку денови Европската комисија излезе со информација дека до 2020 година на пазарот на труд ќе бидат потребни некаде околу 200.000 едуцирани инженери од областта на обновливите извори. Така што тоа е една професија која што ќе биде многу атрактивна и ќе нуди можности на вистина за кариерен развој на нашите потенцијални студенти. Колку студентите кои што сега веќе се запишани, за разлика од оние на кои што ќе им споменеме кои се насоки ги имаме, кои се можностите, колку оние студенти кои што досега веќе ја препознаа својата иднина на електротехничкиот факултет,
го сватија сето тоа и колку сватија дека направиле вистински избор. Какво е искуството од работата со нив? Искуството во секој случај е позитивно. Реков дека секоја година нашите студенти покажуваат се подобар успех, особено на дисперзираните на дисперзираната програма во Штип, каде што последните две години ние ги запишуваме најдобрите средношколци од Штип. Сепак нашиот факултет спаѓа во редот на техничките кои што бараат можеби повеќе залагања во текот на студирањето од страна на студентите, меѓутоа ние сме тука, помагаме колку можеме и тие вложуваат напори и се надеваме дека ќе излезат со позитивно искуство од нашата средина. Така, конкурсот е објавен за оваа година. Што предвидува за електротехничкиот факултет? Оваа година, значи, ги имаме на конкурс доделено двете студиски програми, системи за автоматско управување и обновливи извори на енергија, стандардно во Радовиш, каде што е формално и седиштето на факултетот, каде што ќе се запишат 35 студенти на програмата системи за автоматско управување, поделени по квоти 20 редовни, 5 редовни со кофинансирање и 10 вонредни. И на втората програма обновливи извори на енергија 45, 30, 5 и 10 вонредни студенти. Во Штип се малку повисоки бројките, меѓутоа не многу, затоа што водиме сметка да немаме, нели, производство на кадар кој што ќе се пренатрупува, туку сепак да ги имаме во предвид капацитетите кои што можат да ги примат нашите кадри, и заради тоа сме внимателни со објавувањето на големината на бројките. За Штип имаме 50, по 50 слободни места исто на двете програми, и на системи за автоматско управување и на обновливи извори, 30 во редовно студирање, 10 во кофинансирање и по 10 вонредни студенти. И оваа година ни е доделена дисперзираната програма во Гевгелија, обновливи извори на енергија, каде што се предвидени и таму 60 слободни места. Каков е интересот, онака како едно сондирање на интересот на завршените средношколци? Имате ли нешто како факултет, нешто планирано како отворени денови, комуникација со средношколците да се запознаат со можностите? Да, во последниот период имаме континуирана посета од потенцијалните студенти, веќе завршени средношколци. Покажуваат интерес и учениците со гимназиско образование, покажуваат интерес и учениците од техничките училишта, покажуваат интерес и од градови кои што се и поотдалечени од Штип и природно не таргет, не припаѓаат на таргет зоната тука, како што се Велес, Куманово, па дури и Скопје, особено во делот за вонредно студирање, затоа што нашиот факултет е еден од факултетите кои што овозможуваат вонредно студирање на техничките студии. Мислам дека во Скопје не е можно вонредно да се студира електротехнички факултет, па тоа е и добра можност за луѓето кои што веќе се вработени, а имаат потенцијал да си го надоградат своето образование, да ја искористат можноста и за вонредно студирање на нашиот факултет. Што можеме да им кажеме на заинтересираните средношколци околу можностите што ги нуди самиот факултет, околу начинот на кој што се реализира наставата, колку е тука присутна соработката со стопанството, за да можат уште додека студираат да се запознат со тоа како се работи и што ги очекува? Нашите студенти ќе имаат убава можност да го поминат времето додека студираат на електротехничкиот факултет. Ние имаме
съвремени услови за настава и за реализация на лабораторски активности. Дел от вежбите се реализират кај нас, дел от вежбите се реализират во енергетските објекти низ Македонија. Имаме одлична соработка со МЕПСО, со ЕЛЕМ, со сите хидроелектрани, со новите фотоволтаични, мислам со инвеститерите кои што инвестираат во обновливите извори на енергија. Се надевам дека уште повеќе ќе се зголемува соработката со новите инвеститори во делот на системите за автоматско управување и мислам дека взаемна ќе биде помошта која што ќе си ја даваме стопанството и универзитетот за да ја зајакнеме таа соработка, да ги едуцираме подобро идните инженери, а и да ја направиме соработката помеѓу универзитетскиот кадар и стопанството по-продлабочена, така што ќе можеме веќе и успешно да се вклучуваме и во реализација на апликативни проекти кои што ќе бидат од користи за двете страни. Колку што ви разбрав, развојот, насоките во кои што се развива стопанството, отвара многу можности за вработување во оваа област. Дали тоа е процес кој што го имаме последните години многу повеќе и можеме ли да очекуваме уште повеќе развој во вакви насоки, во нашето стопанство во Македонија? Јас се надевам дека овој тренд што го имаме сега ќе продолжи. Се надевам дека инвестициите ќе се зголемуваат, значи сите инвестиции кои што влегуваат во Македонија се од областта на високите технологии и тие високи технологии бараат и високо едуциран кадар кој што ќе може да работи со тие машини, со тие компјутерски симулатори кој што ќе може да планира и осмислува водење на високо софистицирани технолошки процеси и нашите кадри се надевам дека иднината ќе гледаат во Македонија и мене би ми било драго следните години одливот на високо образовани кадри од оваа област да биде што е можно помал и тука во нашата држава да овозможиме убав економски раст и благосостојба и на нас и на нашите семејства. Така, ќе завршиме со оно со што започнав. Одамна се мислело порано пред 30-тина години дека математиката, техничките науки се баук сите брза кон општествените науки. Дали електротехничкиот факултет е потврда во овие години дека семенуваат нештата во тој поглед, според вас? Семенуваат и ставовите кај младите луѓе, ги гледаат потенцијалите што ги нудат овие инженерски професии и се надевам дека нивниот таргет ќе бидат оние професии кои што навистина ќе овозможат пристојна екзистенција. Младите луѓе се многу љубопитни, тие сакаат да истражуваат, ги интересираат новите технологии, ги интересираат софистицираните процеси и мислам дека иднината ќе биде токму насочена кон развој на овие, инженерски профили. Ви благодарам на разговорот, успех во уписите и се разбира во создавањето на кадри кои што ќе се реализираат себе си преку оно што ќе го добијат на електротехничкиот факултет. Благодарам. Благодарам.